По 72 часа од несреќата во Кочани нема починати од повредените, вели министерот за здравство Арбен Таравари. Денеска за Шведска ќе бидат испратени на лекување пет пациенти. Но во периодот кој следи се очекува дел од повредените кои се во добра здравствена состојба да се вратат во државата. Во Штипската клиничка болница се лекува само еден пациент, а другите двајца веќе се пуштени на домашно лекување. Вкупно се третираат 178 пациенти низ различни здравствени установи, од кои што 64 се во болниците во Македонија, државните болници, и 13 пациенти се во приватните болници. Сите во релативно стабилна состојба. Во моментот 101 пациент се третираат надвор од државата. Повторно ќе речам, сите во релативно стабилна состојба. Во меѓувреме течат и прегледите на пациентите кои биле на диско кобната ноќ, ама за среќа преживеале. И во Кочанската општа болница и во Штипската клиничка се вршат прегледи.